Град Скопје распиша јавен повик за поддршка на проекти и програмски активности на организации кои работат во областа на социјалната, детската и здравствената заштита. Од Град Скопје очекуваат здруженија на граѓани, фондации и други субјекти што работат во областа на социјалната, детската и здравствената заштита да изготват проекти што ќе ги понудат за остварување социјална заштита на лица со посебни потреби, лица кои употребуваат дроги, општествено вклучување и социјални услуги за ранливите категории граѓани, еднакви можности на жените и мажите, недискриминација, поттикнување и развој на лични и општествени вредности, како и осмислување, организација и промоција на јубилејното 10-то издание на Вечери на женски права, но и за унапредување на здравствена заштита. Од Град Скопје информираа дека пријавите со целокупната документација треба да се доставуваат по пошта или во архивата на Град Скопје, а пријавите доставени по мејл или факс нема да бидат разгледувани. Крајниот рок за поднесување на пријавите е 28 јануари оваа година.